Александар Илиевски, член на навивачката група Мајмуни и бивш комесар за безбедност на ФК Победа Прилеп. Единствено ние ќе се сложи сите навивачи, прво бараме пред се да има одговорност за од 2018 година па до ден денеска да видиме ние зошто клубот се соочи со овие финансиски проблеми. Да има одговорност. Мора да има овде одговорност. А за понатамошниот развој на клубот ја повикуваме општина Прилеп, како и секоја општина што застанува за својот клуб, со дел некакви средства да застане зад клубот, затоа што гревота е овој клуб да згасни и по традиција и од бивша Југославија во Македонија ова е најпосетениот клуб. Овој клуб со традиција и ние го доживуваме ова емоционално. Гревота се тука и децата, фудбалерите кои нема примено плата последниве 5 години, а се тука дојдени да помогна. Дали бидејќи си бил вклучен директно? Да. Како комесар? Да. Без финансиски надоместок сум бил, секогаш. Дали гледаш некакво решение за да може Победа да се натпреварува? Па видете како, ако не се најди решение, ние ќе се појавиме и ќе играме, ние сме Победа. Ние ќе играме во сабота. Колку и да не казна, ние ќе играме. Децата, нема да дозволиме децата да не излезе на терен да игра. Пред се за фудбалерите, па после за клубот. Ние ќе се натпреваруваме сабота. И Победа е над сите. И сите ќе надживее еден ден. Дефинитивно, сабота Победа настапува. Сабота, да, излегуваме да... Со кого игра Победа? Со Новаци. Имаме и суспензија на стадионот. Само да ги обавестиме прилепската јавност дека не можеме да играме со публика, но ќе излезете на терен. Ќе излеземе на терен заради гордоста наша. Победа, ние се што имаме.